тука видовме и најлошото искуство од аспект на соработка помеѓу двете држави, но и најдоброто искуство кое денес покажа дека со соработката помеѓу Грција и Македонија успеавме да ја направиме Грција помалку атрактивна и успеавме да спречиме неконтролиран бран на нелегална миграција кој поминуваше преку Балканот. Овдека се прекршија работите и тука мислам дека го решивме најглавниот проблем за зачувување на Шенген договорот, односно слободното патување на граѓаните помеѓу земјите од Европската унија.